Благодарам. Госпоѓо Малахова, како председател на Комисијата за жалби по јавни набавки, разговаравме и на Комисијата за финансирање и буџет, и тогаш и сега не одговоривте на некои прашања кои што ќе мораме повторно и да ги поставиме, и на кои како пратеници бараме барем за некој дел за она што сметате дека можете да го кажете и да одговорите. Сметам дека она што сме многу стручни во Република Македонија, а посебно како влада, која што владее сите овие 10 години, бидејќи и самите овде кажаа дека од 2007 се формирале вакви комисии, ние во Република Македонија агенции и комисии формиравме толку многу, што не знаеме ни бројот колку им е. Сите тие агенции и комисии се само за да докажеме дека нешто е демократско и дека нешто се контролира во оваа држава, а од друга страна знаеме и слушнавме како се работи во оваа држава. Како на власт имаме една тендерска коалиција, како таа тендерска коалиција без разлика кој, како и зошто учествувал на било кој тендер, дали се работело од набавка на тоалетна хартија, па до она што значат градење на автопатишта, патишта и се друго, што вие го нарекувате јавни набавки. И кога овде ќе излезе некој и ќе каже дека до 2007 година се делеле, и велите се делеле помеѓу 4 очи тендерите, а сега она што се слуша, изгледа се делат и се местат сите тендери во 3 уши, за среќа, освен оние двајца што се договарат, постоели некој трет што ги слушал, па да македонската јавност и сите ние овде знаеме како тоа се делеле тендерите. И не само тендерите, бидејќи преку јавните набавки давате пари од буџетот на Република Македонија, а видовме и кажувавме на комисијата дека сите овие агенции и комисии кои што се формирани директно задираат под џебовите на фирмите, директно задираат по предпријатијата, бидејќи во она што сте го дали како извештај од вкупно 16 милиони буџет колку што ви е годишен, 11 милиони денара сте ги собрале само од жалбите кои што ги плаќаат предпријатијата. Да не зборуваме за она што спомна колегата Марјанчо, дека плюс уште 2,2 милиони евра кои што ги троши повторно собрани средства од предпријатијата во Република Македонија, Советот за јавни набавки. И се би било добро ако се ова функционира онака како што треба, онака како што доликува, онака како што можете да го пласирате во медиумите кои што се нормално под ваша контрола. Арно, ама во јавноста и во стварноста е сосема нешто поинако. Во јавноста и цела јавност веќе знае, дури и од најјаките тендери, како некој ќе се жали на тендерот кога наместо преку јавни набавки успеавте овде да го протнете за градењето на автопатиштата 700 милиони евра преку собранието на Република Македонија, за да од тие пари некој преку телефон договара провизии од 5%. Како ќе кажете и докажете некој да се жали, да поднесе жалба во вашата Државна комисија за жалби по јавни набавки, кога кај вас, покрај за јавните набавки, оние кои што учествуваат на концесии во јавно-приватно партнерство, треба да се жалат на она што не го добиле кога го побарале и да се жалат на нешто што е однапред договорен. Ова го кажувам не случајно и тогаш ви го споменав. Како тоа јавно-приватно партнерство дозволивте да се даде на едно физичко лице 100 хектари на влезот од Тетово, уште во 2007 година отворена технолошко-индустријска развојна зона, до денес нема ниту еден вработен во таа технолошко-индустријска развојна зона. Што тоа толку направи тој човек, за да на истото тоа лице во Западна Македонија од Сарај до Кичево му ги дадете сите природни водотеци да гради хидроцентрали, па дури и да задира во имотите на приватни лица,
Видејќи вие не само што преку договарањето како тендерска коалиција го делите она што е од буџетот на Република Македонија, туку го делите и имотот на Република Македонија, ги делите и природните богатства и се тоа без да око ви трепне, а од друга страна, кога ќе дојде меѓународната заедница, ќе им кажете дека да, имаме комисија за жалба по јавни набавки. И на кого тоа ќе се жалат кога знаеме дека за се и се што се работи со дошепнување, со јавување, за да она што вие ќе го направите и оние кои што ќе помислат да се жалат кога не го добиле и тендерот, и концесијата, и не успеале да бидат во јавно-приватно партнерство, тогаш или нешто ќе им се прети по нивниот бизнес, или ќе им се каже дека не се чепкајте тамо, договорено е на највисоко ниво. Така функционира, господјо председател на Државната комисија за жалби по јавни набавки. Не сте вие виновни, бидејќи вие сте тамо поставени за да извршувате одредени наредби. Меѓутоа, ми овде сме должни да укажеме на она што се случува во оваа држава. Должни сме да ги укажеме сите неправилности кои што се случуваат во јавните набавки и должни сме да укажеме да престанеме да изиграваме дека постојат комисии кои што се во интерес на предпријатијата и во интерес на граѓаните. Воопшто не се во интерес ниту на предпријатијата, ниту во интерес на граѓаните. Како тоа луѓето од општина Вратница, од населеното место Вратница, како тоа на вашите пајташи им го дадовте изворот од кој што живеат тие луѓе кои што половина и више се одселени во Америка, другите треба да се евакуираат, бидејќи и имотите им ги одземаат, и водата им ја одземаат, за да некој тука граде хидроцентрали. Како тоа давате концесии на лица кои што веќе имаат некаде концесии, им давате концесии 100 метра до населеното место Старо село, за да при секој потрес нивните куќи се во опасност. Како можеме да кажуваме за јавни набавки, кога знаеме дека најголем дел од јавните набавки кои што се вршат, знаеме кој ги добива, знаеме како ги добиваат и знаеме колку треба да операт пари за да ги вратат онаму каде што треба да ги дадат. Затоа што додека некој работи, некој сите тие работи ги следи и некој сите тие работи без разлика дали има и комисија, и агенција, и совети, некој сосема други луѓе тоа го гледа. А тоа го гледа најповеќе народот, бидејќи се ова што го правиме само да ги залажуваме, дека во Република Македонија нешто постои што функционира. Воопшто ништо не функционира, бидејќи кога имате човек кој што функционира самиот за себе, кој што до вчера беше премиер, човек кој што е толку алчен што не само од буџетот, туку и од сите други бизниси успева да собере одреден процент, да не зборуваме за давањето на јавните набавки, да не зборуваме за давањето на она што се вели концесии. Нема концесија каде што нема влезено човек од власта како со собственик, односно со концесионер, со оној кој што ја има концесијата. И сега ние за сето тоа овде да се правиме наивни, да кажуваме дека да, во Република Македонија се е добро, и оние надвор што протестираат, протестираат од бес, протестираат од тоа што веќе не знаат што да прават. Тие многу добро знаат што да прават, меѓутоа вашата алчност, вашата нехуманост кон собствените граѓани, нехуманост кон природните богатства кои што сте ги наследиле, не сте ги донеле кога сте доаѓале во оваа држава, и затоа не смеете и не морате и не треба да ги давате онака, ни зракав на кого ќе стигнете. Како може да разговараме за нешто што знаеме дека, кажувате дека имало 610 жалби по јавните набавки, имало и 7 жалби по концесии, имало и 3 жалби по јавно-приватно партнерство. Јас ви кажав и на Комисијата за финансирање и буџет, во еден дел од тие сум ги гледал и жалбите, и сум ги прегледал дека се најисправни, па дури и кај меѓународни консултанти е проверено дека се е исправно, повторно жалбата е одбиена.
Зошто е одбиена? Она што претходно го кажав. Договорите не во четири очи. Благодарам. Телефонски помеѓу две уши и едно трето Господи... кое што цело време сето тоа го слушал. Господи за да јавноста денес го сето тоа дозна. Господја Маја Малакова има реплика.